За прв пат оваа година, денеска седница одржа Кризниот штаб на општина Кавадарци, да слушнеме кои се заклучоците. Да, за прв пат оваа година, а вкупно 16-ти состанок на Општинскиот кризен штаб. Истиот беше инициран од градоначалникот на општината поради ситуацијата која што е со ковид кризата. Присутни на состанокот беа градоначалникот на општината, директорот на Општа болница Кавадарци, началникот и командирот на полициската станица Кавадарци, претставници од Центарот за јавно здравје, претставници од Центарот за управување со кризи, од Дирекцијата за заштита и спасување, противпожарната единица и вработени служби од општина Кавадарци. Во моментот, согласно податоците од Општа болница и Центарот за јавно здравје, во општина Кавадарци бројот на активни ковид случаи е драстично зголемен и има вкупно 1075 регистрирани случаи кои се од различен сој на вирусот. Тоест, застапени се две варијанти, како што ни беше пренесено на состанокот. Во Општа болница има вкупно хоспитализирано 25 пациенти. Податокот е дека не се со некоја тешка клиничка слика. Се надеваме дека и така ќе продолжат. Од дискусијата која што се одвиваше на состанокот произлегоа некои заклучоци и тоа кои што ќе се спроведат во наредниот период. Се упатува апел до граѓаните на општина Кавадарци на почитување на мерките за заштита и превенција од ковид-19. Второ, се апелира до граѓаните на општина Кавадарци да имаат поголемо разбирање и трпеливост при чекање при здравствените интервенции, пошто има голем број на позитивни и нетрпеливоста и гужвата пред чекалните е огромна. Исто така се апелира до граѓаните на општина Кавадарци, доколку почувствуваат некои од симптомите на ковид-19, навремено да се јават кај матичните лекари со цел да се направи навремена изолација и да се намалат последиците по нивното здравје. И четврт заклучок е полициската станица Кавадарци заедно со противпожарната единица да продолжи со патролна обиколка во кругот на Општата болница, посебно модуларната ковид болница, по претходно изработен план за обиколка и задржување во кругот на Општата болница.